Се работи за вработената Убавка Дончевска, вработена во општина Лозово, внука на Орце Цветовски, поранешен градоначалник на општина Лозово. По разгледување на сите податоци што се доставени, Орце е, по анализата е констатирано следното. Значи, првото вработување за лицето за кој се зборува е направено со договор преку привремени вработувања со агенцииве, значи исти случај како претходната колешка што има разложено. И со тој договор е вработена од 1.9.2013 до 30.11.2013 година, но понатака се припремало за вработување со јавен оглас. Пред објавување на јавниот оглас е изменето работно место од работно место самостоен референт за локален економски развој се менува на локален економски развој на помлад соработник. Значи, према анализиве, точно е креирано работно место за Убавка.